за Универзитетот отворено. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, а ова е новото издание на емисијата за Универзитетот отворено. Денешното издание го посветуваме на Универзитетската студентска конференција, која минатата недела се одржа во Студентскиот информативен центар на Укло во организација на Универзитетското студентско собрание и Укло. Имаме поголем број разговори, па останете заедно со нас да ги проследите и секако да слушнете што се случуваше на конференцијата. Време за плачење, колку жешко може дај, се топев пред тебе ко да сум ја шеќе, на тоа ке остане. Времето си лета, кога помина, лето е среќа, се смеам на глас, секој пат кога на тебе јас ке помислам и знам, нема никој како нас, знам дека ме мислиш, како што те мислам јас. Фантазија и ризик би се вратил ти 100 пат. Секој ден во себе те препознавам магично тебе. Секој миг е сега авантура за која се спремам и без див јас торам. Секогаш кога од тебе одам, но те знам, јас тебе, нема да ме оставиш мене. Ова чувство е се од небо на земја, па каква дилема, нема назад враќање. Патот сега лесен е, те гледам за себе, ти светиш ко мене, еден за друг ние сме. Времето си лета, кога помина, лето е среќа, се смеам на глас, секој пат кога на тебе јас помислам и знам, нема никој како нас, знам дека ме мислиш, како што те мислам јас. Фантазија и ризик би се вратил ти 100 пат. Секој ден во себе те препознавам магично тебе. Секој миг е сега авантура за која се стремам и без див јас торам. Секогаш кога од тебе одам, но те знам, јас тебе, нема да ме оставиш мене. Како што кажавме во најавата, во организација на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и Универзитетското студентско собрание на Укло, минатата недела се одржа втората универзитетска студентска конференција од студентите на Укло за општеството, на која учествуваа студенти од прв и втор циклус студии. На повикот за учество на конференцијата пристигнаа 25 трудови од 33 автори, студенти од единиците на Укло, работени под менторство на 31 професор.
Како што нагласува организаторите, целта на овој студентски собир е да се подигне степенот на индивидуалната и на тимската работа, поврзување и размена на студентите помеѓу единиците, подигање на свеста за глобалните промени и потреби, создавање на способност за анализа, синтеза и извлекување на сознанија за одредена проблематика. Секако, учеството на конференцијата влијае и на личниот развој и на идниот професионален раст на студентите на УКЛО. Универзитетската студентска конференција се одржа во студентскиот информативен центар, а се одвиваше во 3 работни сесии. Презентациите ги следе и оценуваат членовите на Комисијата за студентски работи, а учесниците ги самоевалуираат своите трудови, со што на конференцијата и се обезбедува висока објективност и посебност. Пред отворањето на настанот, раздвижено, студентите зафатени со последните проверки на подготвените презентации, а организаторите со дочек на гостите. Ја искористивме приликата кратко да поразговараме со проректорката за студентски работи на УКЛО, професор доктор Јасмина Буневска-Талевска. Проректорке, со нетрпение го очекувавме почетокот и на новата универзитетска студентска конференција од студентите на УКЛО за општеството. Подготовките завршија, трудовите се пријавија и еве денеска презентација нивна пред присутните. Така, Сонја, во 10 часот треба да започне годишната студентска конференција на Универзитетот Климент Охридски и навистина имавме активности, подготвителни активности во текот на изминатите неколку денови. Сметам дека се е подготвено и верувам дека конференцијата ќе протече во најдобар можен ред и реализација. 25 трудови, 33 учесници пријавени годинава за учество на конференцијата од студенти од единиците на универзитетот. 33 студенти кои ќе ги презентираат трудовите и уште поголем број на ментори. Ме радува фактот што оваа година имаме и поголем број на ментори на кои се ментори на еден труд, што покажува веќе вмрежување интердисциплинарните карактеристики на нашиот универзитет и навистина од сите единици имаме трудови, голем број на трудови што потврдува дека сме ја постигнале целта и мотивот заради кој ја организираме оваа конференција. Впрочем, и тоа беше целта, студентите да се мрежат меѓу себе, да се запознаат малку повеќе од различни единици на универзитетот и можеби понатаму и заеднички да работат на одредени трудови или не мора тоа да се научни трудови, едноставно проекти во кои би се вклучи. Така и постојано нели кога ја истакнуваме целта, основната цел заради која ја правиме оваа конференција е да им дадеме идеја и мотив да ги поттикнеме студентите да продолжат со валоризација на она што како студентски труд го работат понатаму и да помогнат за решавање на одредени проблеми во општеството. Затоа и наставот на конференцијата од студентите на УКЛО за општеството. Можам да забележам навистина интересни наслови, па ќе видиме што работеле заедно со менторите, нели, студентите и што тука ќе ни презентират, но оние кои што нема да бидат присутни тука, трудовите секако доколку се потребни одредни доработки, зависно од мислењата на комисиите кои што ги оценуваат, кои што ги следат презентациите, ќе бидат објавени во научното списание за студенти Нови хоризонти на УКЛО. Имаме најаве само за едно отсуство, така што верувам дека сите студенти ќе бидат присутни, ќе ги презентираат трудовите и да, со одредена доработка на иницијатива на програмскиот одбор ќе бидат објавени сите трудови во новото студентско списание за истражувањата на студентите на универзитетот. Веќе кажав, комисија посебна ќе ги следи презентациите, тоа се практично членови на комисијата за студентски работи на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Така, дел од комисијата за студентски работи е дел и од оценувачкиот одбор, додека останатиот дел од професорите кои што се дел од комисијата за студентски работи се и дел од програмскиот одбор на конференцијата. И секако на крајот сертификати за учесниците, дипломи за менторите и членовите на комисијата. Да, точно, бидејќи сакам, ќе се заблагодариме затоа што сакам да нагласам благодарноста за менторите кои што излегуваат на некој начин од својата зона на комфор и се посветуваат на мотивирањето на студентите, а што ако не
работењето и на еден ваков студентски труд за внатрешна годишна студентска конференција на универзитетот е токму тоа, излегување од нивната зона на комфор. Сакам да се заблагодарам на Комисијата за студентски работи, со која во неколку седмици ги елиминиравме сите недостатоци на претходната конференција. Да, многу идеи за подобрување и сите беа издискутирани и прифатени, и секако на менторите и на студентите. Можеме ли до година да очекуваме универзитетската студентска конференција да премине во меѓууниверзитетска? Да, секогаш постојат такви иницијативи. Верувам дека, бидејќи во коорганизација со нашето студентско собрание е годишната студентска конференција, па верувам дека дополнително вмрежување ќе имаме и меѓууниверзитетска конференција. Добро, проректорке, ова е практично една од последните активности што се организираат во текот на ова 2023 година, што можеме на кратко да очекуваме во 2024-та, ќе го искористам нели вашето присуство денес тука да прашам. Можеме да очекуваме многу нови настани, меѓутоа и продолжување, бидејќи за мене секогаш континуитетот е на прво место, продолжување важен, продолжување на она што го започнавме, а тоа се неформалното учење, следењето на нашите талентирани и нададени студенти, големиот број на спортски активности, културни и рекреативни активности за нашите студенти и други активности кои ќе ги откриеме, да, тогаш. Ви благодарам за разговорот и успешна конференција. Ви благодарам и вас. На отворањето на Универзитетската студентска конференција на присутните им се обрати председателот на Универзитетското студентско собрание Борис Гушевски. Со нашето присуство тука ние не отвораме само врати кон знаењето, туку и креираме простор за дискусии што ги обликуваат идеите на иднината. Ова е време кога идеите настапуваат, креативноста се претвора во акција, а иновациите стануваат реалност, рече тој во обраќањето и продолжи. Секако, секој од студентите кој е тука не е тука случајно, туку тој е тука за да се докаже и да искаже својата желба за работа и труд. И по тој повод сакам да му посакам на секој еден студент да учи и да прашува, да дознава и да осознава и никогаш да не престане да се посветува на самата наука. Нека оваа конференција биде еден простор каде што сите ние ќе научиме по нешто ново, а исто така ќе ги инспирираме другите со нашите идеи и иновации кои што ги носиме во себе. Вашата поддршка и посветеност на оваа студентска конференција е големо значење за нашиот универзитет. Иско така сакам да кажем дека од година во година бројот на студентски трудови сакам да се зголемува и студентите се повеќе и повеќе да се вклучуваат во оваа конференција и на некој начин оваа конференција да стане традиција за нас, за нашиот универзитет. За крај, сакам само да ви се заблагодарам за енергијата и времето кое го вложивте во оваа конференција. Сметам дека треба многу повеќе студенти да има на конференцијата, односно колку што има сега. И за крај само сакам да кажем дека ми е чест што денес да гледам во толков број. Благодарам. Како што кажавме, трудовите ги следе и оценуваат членовите од Одборот за оценување на студентските трудови. Тука беа професор доктор Силвана Пашовска, доктор Мимоза Богдановска-Јовановска, доктор Силвана Нешковска, доктор Весна Продановска-Поповска, магистер Бобан Пановски, Валентина Шавкуловска, професор доктор Маргарита Јанеска, Билјана Димитровска, професор доктор Јончи Ивановски, доцент доктор Пакиза Туфекчи, доцент доктор Михаил Ристевски и предавач доктор Татјана Несторовска. Разговаравме со професор доктор Мимоза Богдановска-Јовановска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола, член на одборот и воедно една од менторките на трудот, улогата на УКЛО како катализатор на процесот на кокреација за развој на Битола како мал паметен град, изработен од студентките Софи Гајтановска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола и Мила Додевска од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство од Скопје.
Разговараме со професор доктор Мимоза Јовановска-Богдановска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии во Битола, воедно и член на Комисијата за студентски работи и воедно ќе биде тука присутна на Универзитетската студентска конференција во својство на комисија која што ќе ги слуша и оценува студентските трудови. И минатата година, професор, ќе бевте исто така дел од конференцијата. Да. Најпрво им да ја поздравам емисијата и да ве поздравам сите кои што ја слушате и да кажам дека на УКЛО денеска се случува на вистина значаен настан во кој што студентите можат да ги покажат своите квалитети од еден друг аспект, од аспект на научната работа. Често е да се види во една ваква комисија и често е да се соработува со оние заради кои што ние постоиме на нашиот универзитет, односно за студентите. Во двојна улога се јавувам, морам да признам, ланската година единствено бе во улога на оценувач, а годинава сум и на ментор и на оценувач. Тоа ќе кажував следно. Да, она што е значајно е дека ги видов сите трудови кои што се пристигнати, навистина има квалитетен скок во поглед на минатата година, во поглед на бројот на трудови кои што се пријавени, меѓутоа и во поглед на квалитетот како се изработени. Немам намера да споменувам дека ланската година не биле квалитетни, меѓутоа студентите на база на искуството од ланската годинава веќе друг квалитет покажува. Тоа зборува дека оваа конференција и овој напор кој што го прави УКЛО во интерес на студентите на вистина дава резултати. Оно што можам да го забележам е дека имаме од различни теми, од различни факултети, со различен фокус и дека навистина представува едно богатство за нашиот универзитет. Минатата година практично и целта на комисијата беше по одржувањето на конференцијата, разгледувањето на трудовите, да даде одредени препораки што во иднина за оваа конференција што е оваа година да се подобри и во однос на тоа произлегува и оние работилници, неформално учење каде што студентите можеа да слушнат и како се изработува научен труд, на кои работи треба да обрнат повеќе внимание, презентацијата, на кој начин да се подготвува, како да се презентира пред присутните. Токму така, значи ланската година ни беше еден момент на кој што ние ги дадовме смерниците врз основа на она што го видовме на терен, така да годинава токму тоа е сето влезено на дело. Навистина се направени големи подобрувања во поглед на темплети, во поглед на тоа како да изгледа презентацијата, трудовите и нормално резултатите дојдоа. Рековте дека оваа година не сте само оценувач, туку и еден од менторите на труд од студентите, се работи за труд од ваши студенти од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии и не сте само вие ментор, туку има уште тројца, колку што видов на овој. Нашата приказна е малку интересна и мислам дека даваме една нова дополнителна квалитативна димензија на оваа конференција. Конференцијата е замислена како заедничка работа на студентите. Меѓутоа студентите е широк поим и не можеме да се ограничиме само на нашиот универзитет. Имајќи претходна добра соработка со студенти од Финки во Скопје, имав можност, а бев и удостоена со тоа што студентката ја прифати мојата понуда, да овој труд го изработат студент од ФИКТ, нашата најдобра студентка Софи Гајтановска и студентка постдипломец од Финки Мила Додевска. Така да тоа потекна една многу добра енергија и едно добро искуство за нив двете. Меѓутоа не беше доволно само јас да бидам ментор. Се осети потреба да бидат вклучени и други колеги, професори кои што ги имам, со кои што и претходно сум соработувала, така да нашиот труд е пример за една поширока соработка или колаборација. Станува збор за 4 ментори или менторки, што значи можете да замислите колку лесно во наводници поминале нашите студенти, меѓутоа на заедничко задоволство. Значи во изработката на овој труд учествував и јас, Мимоза Богдановска Јовановска, професор од ФИК, учествуваше мојата драга колешка Наташа Блажевска-Табаковска, исто професор, редовен професор од ФИК, учествуваше професорката Рената Петреска-Нечовска од Економски факултет во Прилеп и професорката Даниела Нечовска од Технички факултет од Битола, што значи имаше една широка лепеза на знаење, на енергија, на искуства, на експертиза која што е вградена во она што денеска ќе го презентираат нашите студенти. Практично и првиот труд кој што ќе биде презентиран на конференцијата, на кој што ќе присуствуваат сите учесници на конференцијата, па потоа се делат во сесии. Така, токму така ја добивме значи честа, кога се виде за каков труд станува збор, особено и со фокусот кој што го има трудот, како УКЛО да биде катализатор на некои промени во кои што ние можеме да станеме паметен град.
Комисијата едноставно и проекторката одлучија дека можеби е најдобро да пораката ја пратиме токму со овој труд во пленарната седница и на некој начин ние да го скршиме мразот на денешната конференција. Очекуваме да го слушнеме и да ги видиме студентките како се подготвиле. Па, јас само посакувам среќа и посакувам успешен ден, успешна конференција и идни други успешни конференции. Благодарам за разговор. Ви благодарам и вас. Сега одиме со музика, а потоа ќе ја слушнете и презентацијата на Софи и Мила. Бакни ме за крај, штом ке си одиш. Бакни ме да знам дека ке одиш. Се ми зема, се ми скина, пола младост, сета сила. Бакни ме да знам дека не се враќаш и да не те видам никогаш. Нема да падам, не, не. Научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. Сега сигурно чекорам сама до крај. Ти посакувам среќа и храброст. Штом те снема, се се смени. Сега знам за се си крив. Се едно ми е, дал ке си мртов или жив. И да не те видам никогаш. Нема да падам, не, не. Научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. Бакни ме за крај, бакни ме за крај, бакни ме за крај и не се враќај. Бакни ме за крај, бакни ме за крај, бакни ме за крај и не се враќај. И да не те видам никогаш, нема да падам, не, не. Научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. Универзитетската студентска конференција од студентите на УКЛО за општеството започна со презентација на трудот на Софи Гајтанова од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии и Мила Додевска од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство во Скопје на тема улогата на УКЛО како катализатор на процесот на кокреација за развој на Битола како мал паметен град, кои двете го работеле под менторство на професорките доктор Мимоза Богдановска-Јовановска и доктор Наташа Блажевска-Табаковска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, доктор Рената Петревска-Нечковска од Економскиот факултет во Прилеп и професор доктор Даниела Колтовска-Нечковска од Техничкиот факултет во Битола. Во продолжение слушаме нивната презентација која беше на пленарната седница. Како студент на ФИКТ во текот на предавањата изучуваме како можеме технологијата да ја искористиме со цел да направиме традиционалните градови да преминат кон паметни градови. Во текот на предавањето изучуваме само за големите градови како што се Лондон, Нью Йорк, Сингапур и слично и ни беа посочени како паметни градови. Тогаш дојдовме за идејата за трудот зошто и малите градови да не станат паметни градови и дека тие имаат потенцијал и имаат технологијата да станат паметни градови. Методологијата која користевме во текот на трудот, прво започнавме со анализа на содржина, каде што со помош на пребарувачот Google Scholar
направивме селекција на трудови и со помош на техниката на снежна топка успеавме да направиме една голема база на студии на случаи каде што ги превземавме трите фински градови и една наша студија, односно за градот Битола. Нисекот на истражувањето направивме еден метод на компарација помеѓу четирите градови со цел да ги истакнеме сличностите и разликите помеѓу градовите и на крај со методот на синтеза направивме еден краток осврт и заклучок за она што во продолжение ќе станува збор. Во текот на зборувањето често спомнав концепти, запознавање со концепти и слично, па така еден од концептите е, односно оној кој е најактуелен, е паметен град. Паметниот град овозможува поврзување на технологијата заедно со различни поврзувања на локално ниво, кои што имаат цел да ги искористат интернет на нештата, вештачката интелигенцијата и база на податоците со цел да направат еден град да функционира подобро. Станува збор за 4 столбови кои го крепат овој концепт, како што се паметна економија, паметна влада, паметни луѓе, паметно живење и слично. Следен концепт е концептот на кокреација. Овој концепт прави поврзување на три страни. Универзитетот, индустријата и владата се со цел да се поврзат меѓусебно, да креираат нови решенија каде што секогаш на крајот се добива една нова вредност за како еден град може подобро да функционира во својата средина. Овој концепт се поврзува со нашиот последен концепт, односно концептот на мултикреација. Овој концепт за нас е од голема важност затоа што потекнува од нашите менторки, односно професорките Мимоза, професорката Рената, професорката Даниела и уште еден професор од економскиот факултет во Прилеп, кој за жал не е тука. Станува збор за процес каде што ги користи страните на кокреацијата, односно индустријата, универзитетот и владата, кој што ги поврзува во еден итеративен процес, се додека не се добие една вредност, односно најдобрата вредност, најдобрата одлука за заедницата. Итеративниот процес кој што го спомнав е она што секој од, независно дали станува збор за индустријата, за универзитетот или за владата, секој си завзема положба на кокреатор каде што ја покажува својата јака страна и сака да придонесе за подобра заедница, односно за подобра околина онаму каде што се наоѓа. Во продолжение и го оставам подиумот на мојата колешка Мила да ви ги представи градовите кои што несомнено ги искористиле паметниот град, кокреацијата и мултикреацијата со што преминале кон паметни градови. Добре, ти благодарам, Софија. Ние за потребите на овој труд ќе обработиме, односно ќе ви прикажеме 4 студии на случај. Се работи за 3 градови во Финска, мали градови кои што се на пат да станат паметни градови и четвртата студија на случај ни е за нашиот град Битола, кој што ги има сличните карактеристики што ги имаат и овие останати 3 фински градови, меѓутоа се уште не презел чекори кон таа транзиција за да стане паметен град. Првиот град за кој што ќе зборуваме е градот Аменлина. Тоа е мал град во Финска кој што се занимава, односно чии активности имаат за цел да поттикнат создавање на паметни градски услуги и конкретно ќе зборуваме за еден од првите пилот проекти кои што го вовел овој град во својата транзиција, а тоа е проектот за паметни градски услуги за транспорт, односно за изнемување на електрични велосипеди. Сега, како функционира овој пилот проект? Ова функционира на начин што со помош на мобилна апликација жителите на градот Аменлина можат да проверат дали им се достапни велосипеди и точно каде се наоѓаат истите. Ова е идеално решение за да преминеме кон паметен град, за таа транзиција, односно ова би придонело кон намалување на загадувањето во градот, што би било одлично нели и за градот Битола, би придонело да се поттикне поздрав живот за населението и исто така и намалување на ресурси и голема предност е тоа што велосипедите се електрични. Сега, локалната самоуправа тука ги собира тие податоци од таа мобилна апликација и што прави со нив? Прво, ги користи за одржување на велосипедите. Значи, доколку некој велосипед не се користел подолго време, може да значи дека е оштетен, дека му треба поправка и исто така тие податоци се користат за да може локалната самоуправа да ги испланира рутите, односно велосипедските патеки, да може да изгради исти такви. Затоа собираат такви податоци. Понатаму ќе зборуваме за градот Риимаки. Исто така, овие 3 градови се локирани во делот на Јужна Финска, нешто околу Хелсинки, и овој град има стратешки фокус поставено на
роботика. Роботиката како област е многу значајна за овој град, бидејќи локалната самоуправа презема активности со кои што роботиката би ја вклучила во долгорочниот развој во работната и во околината на работната средина и во околината на градот. Сега, какви активности презема овој град? Го воведува предметот роботика во образование за основно образование, средношколци и во високото образование. А за возрастните отвара кабови, тоа се места, значи простори каде што би можеле да се креираат нови идеи, иновации и стартапи. Важно е да се напомене дека Ријимаки е домаќин на еден важен настан, едногодишен настан, Фраш, кој што представува спој на граѓаните и на амбициозните жители со инвеститори за веќе постојните или за нови бизниси и нови стартапи кои што нормално ќе се развиваат во областа на роботиката. Исто така, еден од првите проекти на овој град Ријимаки бил пилот проект за грижа и за нега на постари лица, вклучувајќи ги и роботите, значи со примена на роботика. Следно, третата студија на случај, градот Форса. Тоа е мал град лоциран во земјоделски регион во Финска, во Јужна Финска, кој што историјата негова со примена на циркуларна економија датира уште од 90-тите години на минатиот век, кога започнала да се применува регулативата на ЕУ за третирање на отпад. Сега, повеќе компании од Финска, кои што се занимавале со waste management, решава да се префрлат во овој град, токму во градот Форса, и од тука започнува да се развива овој град како паметен град во насока на циркуларната економија. Со оваа циркуларна економија градот отвара стартапи и се фокусира на тоа и се фокусира исто така и на waste management, со тоа што ја применува во сите активности кои што ги прави овој град, ја применува европската резолуција за индустрија 4.0, со што би постигнала меѓуопштинска компатибилност. Сега, четвртата студија на случај, тоа е градот Битола во нашата Република Македонија, кој што ќе видиме, имаме една компарација, ќе видиме подоцна малку дека е сличен со овие три фински градови по карактеристиките и отприлика по бројот на жители и по големината е толков, меѓутоа се соочува со значајни проблеми. Кои се тие проблеми? Значи, за да привлечеме странски инвеститори и странски капитал, потребно ни е работна сила и потребно ни е знаење. Сега, во Битола имаме значајен недостиг на работна сила. Имаме масовно иселување на добро обучени и квалитетни кадри. Тука би можел да помогне токму овој универзитет Кукло, кој што е навистина значаен во овој дел, бидејќи би можел да произведе квалитетни и обучени кадри, кои што секако би привлекле странски инвестиции. Битола, како и сите останати градови во земјата, се соочуваат со големо загадување, кое што доколку например примениме роботика или електричен транспорт би можело значително да се намали. И позитивната работа кај Битола е што има лесна индустрија како и останатите три фински градови. Имаме една табела за компарација. Сите 4 студии на случај отприлика слични карактеристики. Имаат универзитет, да, во ред, имаат лесна индустрија, добра патна инфраструктура поврзана со железници и патишта, значењето на градовите е регионално. Тука кај Битола нешто недостасува. Го нема фокусот на паметен град. Го нема пилот проектот со кој што би можел градот да заживее и да ја почне својата транзиција. Сега, кои чекори би можела Битола да ги преземе во насока на паметен град? Гледаме дека сите овие пилот проекти и решенија кои што ги имале овие три фински градови не се нешто неизгодливо, не се нешто прескапо и се нешто кое што градот би можел функционално да ги имплементира. Значи, рековме паметен транспорт. Во ред, до што би придонело тоа? Поздрав живот за населението, намалување на загадувањето, намалување на недостигот на паркинг места со кој што реално секој среден или поголем град се соочува. Понатаму, роботика. Воведувањето на роботиката во образованието конкретно и насочувањето на населението и на обучените кадри кон роботика би можело да биде спас за работната сила во Битола. Исто така би било прилесна сила за странски капитал. Понатаму, циркуларна економија. Битола од овој аспект има енергетски комбинат кој што зажалува во замирање,
но би можел да представува основа за сместување на капацитет за преработка на отпад. Такви слични примери имаме во соседна Грција, каде што имаат такви објекти кои што се користат конкретно за сместување на капацитети за преработка на отпад. Па можеби како и градот Форсен, Битола еден ден би можело да го добие приматот паметен зелен регион Битола. Така, како за крај, нашата цел со овој труд беше да ви представиме каква е улогата на УКЛО и како УКЛО може да помогне Битола да транзитира кон паметен град. Улогата на УКЛО е клучна. Тој може, има единици, има ентузијасти кои би можеле да помогнат за Битола да транзитира кон паметен град. Има неколку активности кои што УКЛО може да ги превземе, а тоа е соработка помеѓу единиците на универзитетот, како што е факултетот кој што јас потекнувам, односно ФИК, заедно со техничкиот факултет, каде што може да влијаат врз градските велосипеди, односно да се направат решенија за градските велосипеди. Исто така, преку патно истражување може да се откријат интересни потенцијални технологии кои што би можеле да се внесат во средните и основните образованија, како што се роботиката и автоматизацијата, кои представуваат многу интересна за најмалите, и исто така може да се отвори една нова индустријска гранка како што е циркуларната економија, бидејќи потенцијалот го имаме. Со ова можеме да кажеме дека УКЛО може да направи поврзување заедно со општината и со бизнес секторот и преку еден начин на нивна организација може да помогнат Битола да стане паметен град. Благодарам за вниманието. И се годиме повторно со музика, а потоа ќе имате можност да го проследите и разговорот што го водевме со студентките Софија Гајтанова и Мила Додевска. Слушам јас, не гледам пред мене ништо, глуха сум за светот. Не сум присутна тука, зашто? На тебе мислам цело време, чекам само знак било каков од тебе, порака за мене. Да ме подсетиш дека си тука, да се вратам на себе. Не несам на себе, те чекам да ме спасиш мене. Не сакам да знам ако друга ти любиш, не би можела да се помирам, да те изгубам тебе така. Не сакам, нема шанса, но и не мислам дека друга ти любиш, имаме гимназ хемија. Кога погледите ке ни се сретнат, не ти е седно, знам. Јас без тебе, јас без тебе, јас без тебе. Сум пустина без твеќе, не несам на себе, те чекам да ме спасиш мене. Без тебе, јас без тебе, јас без тебе, јас без тебе, јас без тебе. Сум пустина без твеќе, не несам на себе, те чекам да ме спасиш мене. Да ме спасиш. И еве неповторно назад во програмата на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола, како што кажавме предходно, во продолжение ќе следи разговорот што го водевме со Софија Гајтанова и Мила Додевска.
Софи Гајтановска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии и Мила Додевска од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство од Скопје. И обете бевте како презентери на трудот, улогата на Укло како катализатор на процесот на кокреација за развој на Битола како мал паметен град. Слушнавме дека ова е заеднички труд на двата факултета, да кажеме, прв ваков, па може би со ова добива предзвук конференцијата и меѓууниверзитетска, затоа што имаме и представник тука од факултетот од Скопје, но еве како се споивте и како работевте заедно. Софија, ајде со тебе како домаќин да Благодарам, прво да ви се заблагодарам дека сте тука, тоа многу ни значи. Ова е моја прва студентска конференција и сум многу задоволна од тоа. Инаку соработката дојде преку професорките, со што дојде до идеја како да направиме Битола да стане мал паметен град. Има потенцијал, кој има менталитетот, има доволно настан, има доволно студиски програми, но може да се прошират и да се подобрат, со цел да се смени мислењето на граѓаните дека со користење на технологијата може да се направи нешто подобро и животот да биде полесен на граѓаните, а во исто време и поздрав. За тоа беше целиот труд. Да. Мила, како ти се снајде тука со битолчани? Поточно Со кавадарчанка. Кавадарчанка е Софи. Ти од Скопје си? Да, од Скопје сум, точно. Јас сум многу среќна што сум тука и баш ми е задоволство и чест што имаме прилика за ваква соработка. Тука посредник беше професорката Мимоза, која што не запозна и двете и не вклучи заедно во изработка на еден труд, кој што мислам дека и на двете би ни помогнал повеќе во полето на истражување конкретно на паметни градови, а и општо од областа на па и на интернет од нештата, а и на целосно на областа од информатика. Мислам дека со овој труд постигнавме малку да ја заинтригираме публиката во однос на тоа како Битола би можела да се развива понатаму како паметен град, со тоа што направивме компарација со студиите на случај, односно со 3 мали фински градови, како и со концептите на кокреација и мултикреација. Софи доаѓа од Кавадарци, ти ни доаѓаш од Скопје и двете решите да работите за Битола. Но да прилика рече, јас сум веќе битолчанка, 8 години сум тука. Веќе 8 години, веќе 8 години сум тука во Битола и Битола ми едноставно во Битола пораснав. Многу ми е мило што сум тука и што можам да направам нешто тука за Битола, затоа што во Кавадарци ниту ги имам ресурсите, ниту имам каде и како да го направам тоа. Во Битола го препознам мојот потенцијал и успеа да ме влечат кон правилен пат и кон веројатно успешна кариера, што сигурно сум во тоа. Сега, Мила, Битола како паметен град, воден од примерите кои што ги понудивте, кои што ги кажавте нели презентацијата, Скопје е далеку поголем од Битола, колку од она што таму мислам во презентацијата го кажавте, би можело да се искористи во Скопје? Па во Скопје веќе почнува да има такви некои пилот проекти, како на пример нема електрични велосипеди, но има електрични тротинети и тоа е само еден пример. Се прават обиди за паметен паркинг и за некои слични такви мали, да речам, проекти кои што би можеле да намалат доста од гужвата и од загаденоста која што има во Скопје. Меѓутоа, конкретно мислев дека е доста соодветно тоа што примерот ни е конкретно за Битола во трудот, поради тоа што Битола е помал град во однос на Скопје и сметаме дека би било па и доста полесно во помал град да се имплементираат некои такви пилот проекти, отколку во град кој што има многу повеќе жители. Би сакала да се надоврзам на тоа, исто така како од каде што потекнувам јас Кавадарци, преминува кон фазата на паметен град, иако е многу помало од Скопје и од Битола. Почна со паметни семафори, со паметни кружни текови, што мислам дека тоа е само првиот чекор кон тоа, што значи дека ако може Кавадарци да го направи, Битола може многу повеќе да направи во однос на паметноста, односно Битола да стане паметен град, бидејќи има многу потенцијал и мислам дека е многу изводливо, како што ги посочуваме, самите примери се многу изводливи, не се воопшто скапи или недостижни, туку се навистина потребни за овој град, за да може да функционира. Ви благодарам и на обед и се надевам дека ова нема да биде ваш последен заеднички труд и дека ќе ве гледаме и во други прилики. Благодариме и ние и се надеваме на истото. Да.
Денешното издание на емисијата го завршуваме со информацијата дека трудовите кои беа презентирани на Универзитетската студентска конференција од студентите на УКЛО за општеството ќе бидат објавени во посебно издание на списанието на менето за студентски трудови Нови хоризонти на УКЛО, а презентациите пак ќе имате можност да ги слушнете и во посебни изданија на емисијата Студентски парламент на УКЛО ФМ Битола, емисија која се емитува секој вторник на 90,8 од 14 часот. Со ова го завршуваме денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а и уреди водеше главниот и одговорен уредник на УКЛО ФМ Битола, магистер Сонја Тантарова-Груевска. Останете понатаму со нас на 90,8 МГц. Од време на време на тебе ќе ми текне памет, ќе ми летне кон тебе. Ако се сетам како беше, по-добро е да сум сама да сум насмевка. С теб повеќе се сакам, сама таа старата. Ей, јави се и преку ден, не е само после полнок. Не е окей да те снема како ветер, како дошол, така и отишол. А сакам како тебе да сум, сите чувства да ги ставам на мјут, а јас сакам како тебе да сум, да те барам кога немам друг. Од време на време на тебе ќе ми текне памет, ќе ми летне кон тебе. Ако се сетам како беше, по-добро е да сум сама да сум насмевка. С теб повеќе се сакам, сама таа старата. Да, ти си тој што на мир не ме остава. Да, ти си тој, ништо не решава, за утре остава. Сакам како тебе да сум, сите чувства да ги ставам на мјут, а јас сакам како тебе да сум, да те барам кога немам друг. Од време на време на тебе ќе ми текне памет, ќе ми летне кон тебе. Ако се сетам како беше, по-добро е да сум сама да сум насмевка. С теб повеќе се сакам, сама таа старата. Од време на време на тебе ќе ми текне памет, ќе ми летне кон тебе. Ако се сетам како беше, по-добро е да сум сама да сум насмевка. С теб повеќе се сакам, сама таа старата. Ей, јави се и преку ден, не е само после полнок. УКЛО ФМ Битола, декември 2023 година. 24 часа секој ден на 90,8 УКЛО ФМ Битола.